Во неделата во село Драгобраште Виничко се одржа шестата иселеничка средба која ја организира Македонското здружение Камен мост до Италија, а се одржува во манастирот Свети Спас. Во присуство на голем број иселеници, каде имаа можност да се сретнат и да се дружат во прекрасниот амбиент на манастирскиот комплекс, присутен беше и градоначалникот на општина Виница Миле Петков, кој даде поддршка за организирање на оваа средба. Во присуство на голем број наши сонародници ширум Европа и светот, кои овие денови ги поменуваат во родниот крај, се одржува шестата по ред традиционална иселеничка средба, која што е во организација на Македонското здружение во Италија Камен мост, а под покровителство на општина Виница. Еве, денес сме собрани тука заедно сите да се видиме и да поразговараме со нашите иселеници и да им посакаме добар престој во родниот крај. Овие средби се од големо значење за нашата општина, затоа што ваквите средби и видувања не сплотуваат. Со ваквите средби и видувања, значи, ја чуваме и негуваме нашата култура и идентитет. Претседателката на Македонското здружение Камен мост Илона Захариева истакна дека ова е една убава прилика за дружба и размена на искуства со сите оние кои што долги години работат и живеат во странство. Со драго срце се враќаме секоја година. Ние посебно, здружението, скоро сите, секоја година сме тука. Општина Виница ни помага нормално околу со дел од финансиски средства, бидејќи не изгледа така можеби, меѓутоа организацијата е многу голема. Со работа ни помагаат црковниот одбор на манастирот. Сами сигурно не можеме да изведеме ваков потфат, затоа што навистина за некој што не бил во организација на вакви настани, малку потешко ќе го разбере. Меѓутоа треба трпение, треба организација, треба одвојување на време и средства за да се изведе целиот настан. Секој што може е добредојден, нам ни е чест и само два, тројца луѓе да видиме од оние што повеќе години ги немаме видено. Значи, тоа е целта на средбата и останува главна цел, за да се гледаме со луѓето кои што се по други земји, печалбари, со луѓе кои што се од тука, местно население, значи сакаме сите да ги видиме и да ги поздравиме. За убава забава на печалбарите се погрижи Ирина Спасовска. Овие средби се можност младите да се поврзат со своите корени, да се потсетат на јазикот, обичаите, културата, но и да изградат нови мостови со земјите во кои живеат, потврдувајќи колку се горди на традицијата и културата.